Опозицијската СДСМ нема да го поддржи предлогот Трајко Славевски да биде иден гувернер на Народната банка. Координаторот на пратеничката група Оливер Спасовски образложи дека ова е партиски, а не избор на експерт, што за нив е неприфатливо да биде на таква важна функција. Не може човек кој велеше дека 9000 денари минимална плата е голема и кој беше противник на економските политики да биде гувернер, рече Спасовски. Ние нема да го поддржиме предлогот за гувернер заради тоа што сметаме дека изборот исклучиво тесно партиски, не избор кој што ќе понуди експерт на позицијата гувернер на Народната банка, што било, би рекол, традиција во изминатите години. Од председател на Совет на град Скопје доаѓа како гувернер на Народната банка. Премиерот Мицкоски пак рече дека пратеничката група на ВМРО-ДПМН ќе гласа за изборот на Славевски, а дека кандидатот го предлага председателот на државата. Предлогот Славевски да биде избран за гувернер веќе е во собраниска процедура, но за сега не се знае кога ќе биде закажана седницата. За неговиот избор во собранието потребно е просто мнозинство од 61 глас, кој владеачкото мнозинство ги има во законодавниот дом. Тоа е одлука на председателот на државата, не е одлука на владата. Согласно устав, председателката на државата го понесува тој предлог, така што немам што да коментирам. Предлогот ќе добие поддршката од пратеничката група на ВМРО-ДПМН. Побаравме став и од Европскиот фронт, дали тие ќе го поддржат Славевски за гувернер, но одговор не добивме. Славевски, кој е актуелен председател на Советот на град Скопје, треба да ја замени досегашната гувернерка Анита Ангеловска-Бежовска, а покрај неа кандидат за позицијата прв човек на Централната банка беше и Зоран Ставрески.